počitovaná profesor dr. Vesna Janevská, minister za obrazovanie i nauka, počitovan gradonačelnik na opština Štip, gospodin Ivan Jordanov, počitovano vaše visoko preosveštenstvo, mitropolit Bregalnički, gospodin Ilarion, počitovan rektor na Univerzitetot Goce Delčevo Štip, profesor dr. Dejan Mirakovski, počitovani prorektori, profesor dr. Zdenka Stojanovska, profesor dr. Ana Nikodinovska, profesor dr. Miško Džidrov i profesor dr. Darko Lazarov, počitovani poranešni rektori i prorektori, počitovani dekani, prodekani, profesori, vrabotani na UGD, počitovani gosti, počitovani predstavnici na medijumite, studenti i sekako počitovani brucoši. Денес Универзитетот Гоце Делчев во Штип има причина за искрена радост, бидејќи и посакува добре дојде на новата генерација студенти, на новите изгреи сонца на нашиот хоризонт. Денес нашиот универзитет има причина за нескриена гордост, бидејќи станува место за растеж на новата интелектуална сила на македонското образование и нова светлина за поубаво и надежно утре. Драги бруцоши, добре дојдовте на првиот академски час на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, новата станица на вашето убаво животно патување. Го поканувам првиот човек на нашиот универзитет, ректорот, професор доктор Дејан Мираковски, да ви се обрати. Ректоре, повелете. Почитувана министерке за образование, професор доктор Весна Јаневска, почитуван градоначелник на Обштина Штип, господин Иван Јорданов, почитуван митрополит на Брегалничката епархија господин Иларион, почитувани пратеници и представници на институции, почитувани гости, почитувани проректори, декани, продекани, професори и вработени, почитувани студенти, почитувани бруцуши. Од моје лично име како ректор на Универзитетот Гоце Делчев, од име на професорите и од име на сите вработени на нашиот универзитет, ви посакувам добре дојде на првиот академски час во новата студиска година. Чест, привилегија, но и голема одговорност е да бидете дел од академската заедница и која што е и треба да биде носител на позитивните промени во секое општество. Денес Универзитетот Гоце Делчев во Штип ги отвара вратите на амфитеатрите, предавалните, лабораториите, за новата генерација студенти, новата надеж на македонското образование. Почитувани бруцоши, денес започнувате со ново поглавје од вашиот живот и станувате дел од академската заедница, во која секој од вас има можност да ги реализира своите замисли. Годините на академска наобразба се години на ентузијазам, желба за знаење, но и години на акумулирање на животно искуство кое што ќе ве профилира како идни зрели градители на нашето општество. Одлуката да станете дел од академската заедница на Универзитетот Гоце Делчев во Штип ви дава можност да студирате на универзитет со најсовремен електронски систем за комуникација меѓу професорите и студентите, да имате пристап до електронска библиотека со над 1000 учебници и учебни помагала од сите области, како и база на квалитетна стручна и научна литература, да изведувате настава во модерни и високотехнолошки опремени лаборатории, веројатно едни од најсовремените во државата, да бидете дел од разработена Erasmus Plus програма, во која што Универзитетот има подпишано над 400 договори за соработка и размена на студенти со реномирани универзитети од Европа, со што имате прекрасни можности за мобилност и учење во странство. Да студирате на универзитет кој што има плодна соработка со приватниот сектор и можности за стипендирање, остварување пракса и вработување на најдобрите студенти. Да истражувате и учите од бројни публикации на реномирани светски научници од базата Scopus,
да се вклучите во низа студентски организации и активно да учествувате во креирање на вашиот академски живот. А наскоро да бидете дел и од академските активности на Алијансата на применети, поврзани, предприемачки и посветени европски универзитети, во која нашиот универзитет е лидер за развој на Е-кампус платформата на Алијансата. Членството во оваа Алијанса подразбира целосно нов сет на знаења и можности за стекнување на европска диплома, што повторно ќе ви овозможи полесно движење низ европскиот високообразовен простор. Новото време има потреба од љубопитни, образовани и сестрани млади луѓе. Современите развојни текови се подпираат на знаење стекнато во интеракција со континуирана практична наобразба. Воспитно-образовниот процес на нашиот универзитет подразбира интегриран пристап на теоретската и практична подготовка. Со задоволство можам да кажам дека и во оваа област имаме значителен напредок. Низа единици на универзитетот веќе почнаа да работат на развој на концептот на дуално образование со сериозна примена на пракса на младите како дел од настава. Во оваа насока планираме да продолжиме уште поинтензивно со цел да обезбедиме поголема вредност за вас, нашите студенти. Почитувани бруцуши, денес Универзитетот Гоце Делчев ја живее својата година на полнолетството. Можам со гордост да кажам дека универзитетот ви ги нуди сите можности да посетите и други европски универзитети, да се стекнете со нови искуства, да го почувствувате духот на другите земји, но и да умеете да направите споредба. Стекнатото знаење, собраното искуство нека ви бидат најголемиот влог кој ќе го вложите во иднината на својата татковина. Бидејќи креирајќи ја иднината тука, вие сте креатори на иднината на нашата држава. Нам ни се потребни лекари, фармацевти, инженери, агрономи, професори, правници, економисти, менаджери по туризам. Потребни ни се и уметници, кои преку уметноста ќе ја пренесат нашата приказна во светот. Потребни ни се и преведувачи, кои што преку јазикот ќе го шират, ќе градат мостови на разбирање и толеранција. Но пред се, потребни ни се професионалци, чие што знаење ќе биде основа на која што ќе ја градиме нашата иднина. Почитувани бруцоши, од денес универзитетот е вашиот втор дом. Грижете се за себе, помагајте си, негувајте емпатија едни кон други, но истовремено бидете свои, храбри, говорете гласно за тоа што сакате да го промените, бидејќи само така ќе израснете во зрели и здраворазумни личности. Затоа мојата порака до вас е: учете со страст и бидете убедени дека знаењето е единствено нешто што никој не може да ви го одземе. Бидете љубопитни и упорни трагачи по нови знаења и вистини. Кажете ги гласно вашите идеи и охрабрете се да ги спроведете. Бидете светлото лице на нашиот универзитет и неговата најсилна страна. Велат дека иднината им припаѓа на тие кои што денес се подготвуваат за неа. Дозволете ми да ви посакам среќен и успешен почеток на студентскиот живот и да потврдам дека јас како ректор, професорите и сите вработени ќе стоиме рамо до рамо со вас. Ви благодарам. Ректоре, ви благодариме. Ректоре, ви благодариме. А сега имам чест да ја најавам почитуваната професор доктор Весна Јаневска, министер за образование и наука. Министер, ќе повелете. Почитуван ректор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, професор доктор Дејан Мираковски, почитувани проректори, почитуван господин Иларион, почитувани декани, професори, почитувани и драги студенти, почитувани присутни представници на медиумите, дами и господа. Имам чест и задоволство денеска заедно со сите вас во Универзитетот Гоце Делчев
да го значиме почетокот на новата академска 2024-2025 година и како што е ред да си посакаме добро здравје и многу успеси во предстојниот период. Само со многу труд, истрајност и подршка од обкружувањето можеме да ги оствариме целите кои сме си ги поставили и зацртали. Од денес имаме нова генерација на студенти. Ним им посакувам добре дојде во академскиот свет. Внимателност и активно учество во предавањата ќе им помогнат новие студенти за полесно собладување на материјата која одбрале да ја изучуваат и применуваат во пракса после дипломирањето. Љубопитноста ги проширува видиците и овозможува надминување на резултатите од учењето кои се наведени во студиските програми. Креативноста, иновативноста и желбата за надпревар пак создаваат лидери на позитивни промени, лидери на бизниси и обштествени процеси. Меѓу вас се наоѓаат бројни такви. Сите сме свесни дека државата недоволно е развиена и затоа потребна е подршка од сите чинители, особено од младите луѓе, за да го забрзаме напредокот. Без млади не само што нема добра, туку нема никаква иднина. Драго ми е за сите вас што сте одлучиле да студирате и искрено очекувам да го реализирате својот потенцијал токму тука како и студентите од погодните години со кои што ќе ги делите амфитеатрите и професорите. Тој потенцијал ќе го надградувате заедно со професорите. Ним сте им препуштени, верувајте им, слушајте го секој еден совет кој ви го даваат. Зборовите «Вива Академија» и «Вива Професорес» во себе имаат длабока суштина. Вие во овој момент им припагате ним, а од нив зависи какви луѓе и стручњаци ќе излезете вие. Универзитетот Гоце Делчев е реномиран универзитет каде работите не се препуштени да течат сами по себе, туку се носат храбри одлуки, се иновира и се инвестира и во условите, и во човечкиот капитал, за тоа зборуваше ректорот пред мене. Тука има исклучително квалитетен наставно-научен кадар, многумина мои лични познаници, со кои заедно сме создале многу генерации пред вас и очекувам со ист ентузијазам и енергија да се вложат и сега и да изградат уште една нова и квалитетна генерација. Министерството за образование и наука и владата ќе го надградат вложениот труд на сите чинители на високообразовниот процес и не само што ќе го надградат и ќе го наградат. За професорите следува значително повисока плата од следната календарска година. За студентите пак продолжува поддршката преку повеќе категории на стипендии, кои ќе ги објавиме следниот месец, но изголемен субвенциониран студентски оброк од јануари 2025 година, достапност на литература и на мрежи и програми за интернационална размена на знаење и искуства. Студентските домови етапно ќе се реновираат и очекуваме за 4 години од сега сите да станат современи и енергетски ефикасни. Нема да ветам нов студентски дом тука во Штип, но ќе споделам дека со раководството на универзитетот и со локалната самоуправа дискутираме за изнаоѓање решение за да има доволно просторни сместувачки капацитети. Тука е, го поздравувам градоначалникот, кој се залага за подобар стандард на студентите и верувам дека тоа што го планира заедно со раководството на универзитетот и ќе се оствари. Ви благодарам на вниманието и уште еднаш посакувам добро здравје и успешна академска година. И на студентите, и на професорите со среќа.
Министерке Јаневска, ви благодариме. А сега го поканувам градоначалникот на Општина Штип, господин Иван Јорданов. Градоначалнику, повеле. Почитуван министр за образование, професор доктор Весна Јаневска, почитуван ректор на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Дејан Мираковски, почитувани пратеници во Собранието на Република Македонија, почитуван митрополит на Бригалничката епархија, господин Иларион, почитувани професори, проректори, декани, студенти, медиуми. Голема е честа што има можност како градоначалник да ви се обратам на првиот академски час и да ви посакам успешна академска година, исполнета со нови знаења, предизвици и откривање на нови хоризонти. Образованието им овозможува на луѓето да растат лично, професионално и социјално. Една од придобивките на образованието е што ни дава можност да се стекнеме со нови знаења и на тој начин да се изградиме како личности. Како млад човек кој своето образование го имам стекнато токму на Универзитетот Гоце Делчев, навистина ми е чест и задоволство што 17 години овој универзитет генерира квалитетно високо образование, од чии клупи излеваат идни економисти, правници, учители, доктори, инженери и многу други квалитетни кадри. Општина Штип и Универзитетот Гоце Делчев се позитивен пример за тоа како две институции треба да соработуваат и да создаваат подобро општество за идните генерации. Затоа ве уверувам дека го имате направено вистинскиот избор со одлуката да студирате на популарниот УГД, а ние како локална самоуправа ќе работиме посветено да го развиваме градот со цел идните генерации да го препознаат како своја посакана дестинација. Почитувани студенти, бидете креатори на вашето знаење и на вашите соништа и никогаш не се откажувајте од нив. Вие сте иднината и надежта за да го промениме кон подобро општеството во кое што заедно живееме. Ви благодарам. Му благодариме на градоначалникот Иван Јорданов. Студирањето на нашиот универзитет значи секојдневно создавање приказни за убави пријателства, колегијалност, инклузија, споделување знаења и искуства, поддршка и поттик за искачување на нови професионални височини. Својата инспиративна приказна со вас, драги бруцоши, ќе ја сподели колегата Александар Величков, студент во петта година на Факултетот за медицински науки, воедно и председател на Факултетското студентско собрание на истоимениот факултет, подпредседател на студентската организација СОМА и учесник во низа работни тимови на универзитетот, ентузијаст за планинарење и спасување човечки животи. Александар, повели. Почитувани, најнапред би сакал да се заблагодарам на можноста да се обратам во името на студентите и да ви посакам топло добре дојде на нашиот универзитет Гоце Делчев во Штип. Кога за прв пат дојдов овде, бев навистина збунет и несигурен во себе, затоа што не знаев дали навистина се наоѓам на патот по кој треба да чекорам и да ја градам својата иднина. Сега, по 4 години од моето високо образование, благодарение токму на нашиот универзитет, на нашите професори и асистенти, цврсто и сигурно чекорам кој посакуваната цел и успешно ја градам својата иднина. Би сакал да ставам акцент на она која нашите професори и асистенти не научија,
А тоа е дека најдобрата инвестиција е инвестицијата во самите себе, која еден ден сигурно ќе се исплати. Тоа ме научи и нашиот универзитет. И не само што ме научи, туку и ме мотивираше, и директно ми покажа што значи да инвестираш во самиот себе и посакуваните резултати да бидат твоја секојдневие. Тоа ми го покажа преку нашите студентски организации, преку практичните работилници, преку големиот број на едукативни предавања, како и неформалните во наставни активности. На крај, успесите беа неизбежни, а ние студентите неизмерно благодарни. Она по што Универзитетот Гоце Делчев Штип е препознатлив и ние како студенти може да го почувствуваме е високото ниво на дигитализација. Нешто кое што во денешно време на вистина ни е од голема корис. Платформите како што се е-учење, е-библиотека и е-индекс ни нудат лесна пристапност до потребните материјали и посакуваните информации. Нашиот универзитет не само што ни овозможува двонасочна комуникација со професорите и асистентите, туку и не учи како да го менаджираме нашето време, како да ги почитуваме колегите, да бидеме подобри личности во нашето општество. Студирањето на Универзитетот Гоце Делчев ни нуди и размена преку Erasmus Plus програмата, со која може да реализираме незаборавни студентски и животни искуства во другите држави. Студирањето на нашиот универзитет ни нуди многу повеќе од што на самиот почеток можеме да замислиме. Нелсон Мандела вели, образованието е најмокното оружје што може да го употребите за да го промените светот. Почнувајќи од денес, па се до крајот на вашите студии, па и до крајот на вашиот живот, учејќи и творејќи, вие создавате можност да се менувате себе си, но и светот околу вас. Благодарение на високото образование и на нашиот универзитет, оружјето кое го носам длабоко во себе и го градам во мојот ум, ми овозможува да отворам железни врати, зад кои се кријат мноштво на сознание, на нови пријателства, вештини на истрајност, честност и дисциплина. Благодарение на Универзитета Гоце Делчев, умеам и знам како. Избери мудро, делувај храбро е слоганот на нашиот универзитет. Вие избравте многу мудро и доправа треба да делувате уште по-храбро. Храбро, затоа што пред вас е незначајниот период од вашиот образовен живот, а токму Универзитет Гоце Делчев ќе ве научи како да созреете и да го најдете вистинскиот начин за да го направите денешниот свет подобро место за живеење за вас, за нас, но и за идните генерации. За крај, ќе упатаме на порака која што нашиот универзитет и нашите професори не научија. Верувајте во себе и работете посветено и секојдневно. Вложете го вашиот труд за нови знаења, сознанија и пријателство. Само така ќе успеете. Ви посакувам среќен почеток и секое добро. Ви благодарам. Му благодариме на колегата Александар Величков за споделеното искуство. А сега ве препуштаме да уживате во музичкиот перформанс на Универзитетскиот ансамбл Македонија и студентите од Музичката академија на нашиот универзитет под менторство на професор доктор Владимир Јаневски. Уживајте.
оптимизм. Ансамбл Македонија ви благодариме, ни ги растреперивте срцата, навистина. Почитувани бруцоши, денешниот настан го организиравме во ваша чест, во чест на новата генерација млади, просперитетни академски граѓани, на генерацијата на новото време. Не престанувајте да бидете љубопитни, да размислувате, да бидете активни, да барате решенија, да давате идеи, да се бунтувате тогаш кога нештата ќе се косат со рационалното расудување. Да се биде бунтовен значи да се верува во возвишените цели, заради чие остварување животот има смисла. Ние, вашите професори, ќе ви дадеме силни крилја и ќе ве научиме да летате. А вие, налик на галебот Джонатан Ливингстон, посакајте на тој лет да му ја дадете на љубавата смисла. Може би јатото ќе се обиде да ве обескуражи и да ве фрли врз острите карпи, но вие никогаш не престанувајте да сонувате нови височини и пространи неба. Оти само така ќе го допрете невозможното и ќе му дадете душа на сивилото на овој забрефтан свет. И на крајот, сите информации што ви се необходни ќе ги добиете на инфоштандовите поставени од мојата лева страна. Таму ќе ве пречекаат колегите кои што ќе ве упатат. А вам, почитувани гости и колеги, ви благодариме што бевте дел од првиот академски час на Универзитетот Гоце Делчев во Штип за студиската 2024-2025 година. Во продолжение, уживајте во настапот на студентите од Музичката академија, оддел за джез музика и во пригодниот коктел. Секој